Дами и господа, пред да започнам со дискусијата, морам да кажам дека ретки се седниците на кои што се дискутира за прашања со оваква историска важност за една држава и би потенцирал со оваква историска важност за еден народ. Мислам на македонскиот народ. Денес, во оваа процедура на одржување на седница и на промена, односно отворање процедура за промена на Уставот, за некои ќе биде гордост што се пратеници, меѓутоа за некои ќе биде и срам што се пратеници. А тој срам, предвидувам, еве си давам за право, иако претходниот пратеник рече дека не е ванѓа, меѓутоа не мора се биде ванѓа за да се предвидуваат работи, предвидувам дека некои презимиња со векови ќе ги следи овој срам, посебно од македонскиот дел од овој парламент. Јас би сакал да најавам дека сакам да зборувам нешто малку за историјатот на проблемот, понатака сакам да го анализирам кратко документот што ни е предложен од страна на председателот на државата и понатака сакам да зборувам за некои дилеми кои што се наметнуваат во целава оваа процедура, некои дилеми кои што не се поврзани само со документот, некои дилеми кои што излегуваат малку повеќе и пошироко опфаќаат едни комплексни односи за тоа како ни е уредена заедницата, државата, како функционира овој парламент и кои се тука предавници, а кои се заштитници на интересите на македонскиот народ, кои се против, кои се за. Еве сега, ако ми дозволите кратко за историјатот. Бидејќи се одлучив да зборувам за историјат на овој проблем, затоа што не сметам дека војната, војна, внимавајте, ги користам термините на господинот Црвенковски, го слушав како дискутираше, неколку пати рече војна. Значи, не сметам дека оваа војна трае 6 месеци и дека ова е феномен кој што ни се случува од февруари и дека едноставно како таков треба да го акцептираме и да бараме одговорност, односно да промислуваме и размислуваме за период од 6 месеци. Ја мислам дека целата оваа ситуација има корења најмалку 50 години, меѓутоа ќе се задржам на годините на суверена и независна Македонија. Не сакам да зборувам за тоа дека дедо ми од 50 до 56 година живеел во Тетово и се борел против балистичките банди на Шара. Тоа е семејна работа. Меѓутоа, тоа докажува дека има историјат ова што се случува на Шара. Ќе се задржам на годините на независна и суверена Македонија. Мислам дека тоа не интересира. И мислам дека никој нема право да ми каже дека со тоа што ќе анализирам, а ова мислам го упатувам на господинот Црвенковски, и со тоа што може би нема да се сложам, јас сум предавник, а тоа е заштитник на македонскиот народ. Како ќе гласам, ќе ви кажам на крај. Прво дозволете да ја образложам мојата замисла, размисла околу овој проблем, кој што ви уверувам дека ден и ноќ ме мачи, се срамам по некој пат што сум македонец, се тргам од луѓето затоа што не знам што да им кажам. И после ова, ако ги прифатам некои тези, мислам, дефинитивно не ми останува ништо. 92 година, референдум за Илирида, или не се сеќавате може, да се подсетиме која партија го направи, ДПА или ПДП. Мислам дека пратениците знаат. За оние што не знаат, ПДП, затоа што ДПА тогаш уште не беше ни оформен. Па некои заедно, еве, добивам сугестија од позади од албанските пратеници, дека заедно ја правили Илирида. Тоа е потврда на тоа што денес го правите, дека нема искреност
И благодарам вака што ми сугерирате. Сега кога ќе ги образложувам и другите постулати понатака, ве молам исто така сугерирајте ми, јас сум сконцентриран, ќе ве слушам и ќе ги прифаќам вашите сугестии. Затоа што ова не е дискусија која што е напишана, имам во глава, ви кажав мене ме мачи. И ми е многу жал што не ги мачи сите македонски пратеници. Иако ја денеска не сум подготвен ад хок да обвинам луѓе за предавство, како што тоа некој го стори во предходни дискусии. Зависно од тоа, како ќе гласал некој, ќе бил предавник или заштитник на македонскиот народ. Тоа нема никој, барем на мене, никој нема тоа право да ми го представи како такво и јас да го прифатам и после тоа да мислам дека тоа е некаква догма. 92. референдум за Илирида. Ја мислам дека тогаш пратениците, односно тие што гласа за Илирида, јасно кажа дека сакаат да излезат на левата страна од реката Вардар, тој дел од Македонија да оди во голема Албанија, заедно со Косово, заедно со делови на Црна Гора и заедно со делови на Грција. Ги имате тие карти, често излегуваат во вестници. Ако немате, читате во македонските, затоа што ги преобјавуваат. За мене јасен доказ дека постои потреба да се распрчи оваа држава во 92 година. Заврши како што заврши процесот. 94 година, Тетовски универзитет, прогласување. Господин Бранко Црвенковски рече дека денеска нема намера да ги заострува работите и дека нема намера да ги преиспитува причините, туку дека ќе погледне визионерски во иднината и дека ќе донесе некои заклучоци кои што ќе бидат за мир. Што директно посочува на тоа дека ако некој ги покаже причините, ако некој ја погледне алката на господја Шекеринска или господја Саве, молам да бидете сконцентрирани да не ме прекинуват. Ако можете да не ме прекинуват. Имате право да реплицирате, имам право да ви вратам три пати. Мислам дека никој од нас нема право ланецот на случувања со тоа што ќе каже дека ќе го заобиколи да се направи визионер. Со тоа што нема да каже дека 94-та година е прогласен Тетовски универзитет. 94-та во декември. И вие не знаете кога сте го прогласиле. Не молам, немојте да упаѓате. Јас одговарам само после провокација. Молам, немојте да упаѓате. Има збор господин Филип Петровски и слушајте го. После можете да правите реплики, да му одговорите кои ќе добиете зборите. 94 година Тетовски универзитет, 150.000 државјанства. Можеме ли ние да исконструираме пирамида без основа? Кој од вас знае да исконструира пирамида во воздух? Ја ќе ви кажам, тие 150.000 државјанства што ги добија 94 година, денеска пукаат врз македонци, денеска прават етничко чистење во Тетово, денеска убиват македонски војници и македонски полицајци. Тоа е верифицирано. И денеска да се каже дека ако ние ги заобиколиме причините, ако кажеме дека еве ние во име на единство, лажно единство, и тоа не мислам на албанците или шиптарите, како сакате нарекувајте се, во име на единство на македонскиот блок, некој немало да напаѓа, а ќе давало визија за Македонија како треба да изгледа, а оно што ќе гласал против бил предавник, тоа е во најмала рака лицемерие. И зборувам и ви кажувам лични ставови. Не зборувам во име на партија или колективитет, иако јас сум член на ВМРО-ДПМН и пратеник на ВМРО-ДПМН. Меѓутоа, мене ме влечат и ме стопира